Они до сега немале идентитет, не знаеле кои се. Нивното прво формирање на идентитет е формирање на идентитет како министри, пратеници и така натака. Прв пат се формираат како личности сега. Ама тоа првото формирање како личност е од позиција на голема моќ. И они влегуваат у филм дека се богови и дека они се привилегирани. И од таму излегува дека пратениците морале да имаат платени патни трошкови, затоа што они требале да бидат привилегирани. А ние, други, обичниот народ, ние треба да пасеме, вас кој ве врти, ќе броиме колку литра млеко пие. И привилегирани не сте. Имате моментални привилегии кои што ви следуваат со функцијата и тие привилегии ви ги дал народов. Сте го излажале народот, ве гласа. И тие привилегии ги уживате на грбот на сите нас, граѓаните на Република Македонија. И почнете да се понашате соодветно, не влагајте у филм, не се правите богови, не се правите големи газди, шемаџи, мафијаши. Лошо ќе ви заврши оваа прикаска, не е битно кога, битно кога ќе ви заврши, многу лошо ќе ви заврши. Најмалку што може да направите сега во оваа ситуација е да ја извадите Гордана на прес и јавно да ја се извини на Славјанка Петровска.